Македонската компанија Lynx, студио за анимација, по повод својот прв роден ден го објави трейлерот за првиот долгометражен македонски анимиран филм «Джон Вардар против галаксијата». Приказната ги следи авантурите на Джон Вардар, кој е киднапиран од вонземјани и е соочен со најмокнето оружје во универзумот, вперено во неговата глава. Она што е интересно е што илустрациите и дизајнот се на одличниот македонски уметник Михајло Димитриевски да Мичо, а идејата се родила уште во 2009 година. Гоце Цветановски се подпишува како режисер и сценарист, а Михајло е уметнички директор, Бенджамин Хотон е главен за анимациите. Тогаш во пауза меѓу две илустрации решив да цртам елиени и монстери чисто за забава, вели Мичо. Гоце Цветановски, со кој сум другар, одамна ги виде и рече дека кога тогаш мора од нив да направи ме цртан и предпоставувам дека идејата датира од тогаш. Гоцката во меѓувреме накуца сценарио и лани со помош на една супер екипа решивме да почнеме да работиме на првиот македонски долгометражен цртан филм. Значи, да не бидам погрешно сватен, овај обид за прв цртан филм долгометражен имало и порано обиди, ама не успеале. Се надеваме дека ние ќе го донесиме проектов до крај, вели Мичо. Најтешкиот аспект на работата со анимација во Македонија е да се најдат квалификувани и талентирани аниматори. Новото од Lynx. Ова студио работи на повеќе други проекти, еден од нив е и видеоигра која ги следи настаните од филмот. Со Lynx започнавме да соработуваме практично веднаш во моментот кога се формираа и ете успешно пловиме низ немирните води на анимираниот филм во оваа наша напатена држава, вели Мичо. Инаку мора да ја пофалам целата екипа која е составена од претежно млади и убер талентирани уметници и неколку прастари волци како мене. Предизвиците во анимацијата, каде и да се работи на неа, истакнува Мичо, се бројни. Тој смета дека тоа е долг и макотрпен процес за кој што треба многу посветеност и трпение. Па за ова што го правиме во моментов треба поприлично долго време. Значи, досега во скоро една година постоење сигурно се направени и илјадници цртежи, што сториборди, што концепт арт дизајни и така натаму. Значи, се треба да се знае како изгледа пред да се почне со анимирање, од карактери до нивни алишта, опрема, пијачки, слика во некоја жош во соба и слично. Значи, се што се гледа се црта и тоа само за старт. Анимирањето е посебен процес, со оглед дека е напредната технологијата. Се на се мислам дека ако запниме валјда за 2-3 години, ќе го завршиме филмот. Нормално, ова е скап бизнес. Многу не тапшаат по рамо и не посакуваат успех, ама на дело некако слабо се покажуваат искрено. Така да во моментов цртањов е во глобала финансиран од заинтересирани поединци. Искрено се надевам дека тоа набрзо, како што е и обеќано, ќе се промени. Има голем интерес за финансирање од надвор, ама сепак одиме прво на она, прв македонски цртан филм, варијантата. Ако не, ќе биде трет германски. Одиме на 2D анимација, односно рачно цртање на секој фрейм, нормално со помошна технологија. Ама што би се рекло, анимираме old school слика во слика, со примена на најновите технологии, истакнува Мичо. Покрај анимациите за анимираниот филм, тој работеше на насловните страни за илустрираните книги Атила и Джингис Кан за српскиот издавач Пчелица. Книгите за Джингис Кан и Атила се книги кои ќе се издадат во Србија од издавачот Пчелица, вели Мичо. Во преговори сме за уште наслови кои сигурно ќе се работат. Соработката дојде случајно, соработувам со повеќе луѓе од фелата, така да по основа на добар глас работата стигна и до мене. Издавачството во Србија е на високо ниво и се надевам дека некогаш ќе го стигнеме и ние. Секоја чест за исклучоците. Покрај филмот на насловните страни за книгите, тука е и Domination Card играта. Оваа игра е, мислам, трета македонска игра board game која оди на Kickstarter и мислам дека ќе ги помине тие зацртани лимити кои ги има. Инаку филмот би требало да излезе во декември 2019 година.